Многу е важно за нас да го направиме следниот чекор. Мислиме дека имаме можност за напредување во следната година. Имаме искусни институции. Видовме како е кога нема разговор во регионот, кога нема перспектива. Има земји членки кои сакаат повеќе да се вклучат, а ние сакаме да имаме чисто досие за да добиеме безусловна препорака од Унијата.